Каква мафија хара по селата во Кочанската Котлина, со која, како што велат оштетените, ниту полицијата не може да се справи? Ова прашање произлегува од поплаките на земјоделецот од Теранци Стојан Стоименов, на кого ноќе на Бадник 6 јануари на трапници му гукарле тракторот паркиран во дворот. На 6 јануари, у 4 саато са бале ми украдоа трактор од дворо. Пријавуваме у полиција, полицијата не дојде на лице место на увид. Викнаа го син му иде у Кочани, у полицијата држаа го 3 саати. 3 саати за на место они да дојдат на увид, сино иде у полицијата, не го држат. Очекувал дека по пријавата полицијата ќе ги пронајде крадците, бидејќи од камери, од куки, во селото јасно се гледало дека пред тракторот возела кола, ама и по цел месец подоцна, ништо. Ние по камери видоваме кола прате таму, ка полицијата доваѓа у Арголица, и викат колата, а знаеме, трактору не ознаеме. Со трактору кола претне. Одам ја после неколку дена па у полицијата, полицијата ми вика, ние не смееме да идеме на тоа место, тоа е како рочино, таму се возат мигранти, друго ништо не можеме да ти кажеме. Револтираниот земјоделец вели дека со тракторот кој го купил за 4500 евра си ги орел 20 декари ниви, а помагал или орал за пари и на други соселани. Крадењето, земјоделска механизација станало честа појава во регионот, а земјоделците се немокни сами да се заштитат, поради што трпат сериозни штети. Затоа апелираат до полицијата за зголемено ангажирање околу пронаоѓањето и казнувањето на крадците.